од 3146, дури 55% од новинарите се со подпросечни плати или над 70% од медиумските работници се со плати под државниот просек. И она што ние сметаме дека постојано ни е бедем или се надевавме дека можеме да најдеме спас во него ако ги напуштиме печатените и електронските и терестријалните, односно традиционалните медиуми, а тоа е онлайн просторот, сепак бројките говорат дека и таму не цветаат рози. Гарантирање на политичките права, гарантирање на слободата на изразување, заштита од страв или заплашување, законодавство кое што ќе ви овозможи да се вршите истражувачка работа. Од тужби за клевета, што е проблем во Европската Унија, но круцијално е да имате економски и општествени услови, социоекономски услови кои што ќе ви овозможат да се вложите во работата што ја работите.